На шарената патека број 3 поради недоволно снег на Пониква вчера се одржа Осоговскиот велеслалом 2021. Во организација на Општина Кочани на Скијачката федерација на Македонија се натпреваруваа 82 скијачи од Кочани, Скопје, Битола, Штип, Виница и други градови. И покрај сончевото време и високите температури, изминатава седмица, патеката ги задоволуваше критериумите за скијачкиот настан. Во петте категории, во машка и во женска конкуренција, најуспешни беа Нина Манасиева и Мартин Паниевски во категоријата Цицибани, Ана Костова и Кирил Глигоров во категоријата Деца, Сара Димитровска и Дарко Ставрев во категоријата Млади, Елена Шкларевик и Владимир Шкларевик во категоријата Сениори и Филип Илјовски и Сибил Сутер Техада во категоријата Ветерани. I'm really amazed to see still how much snow there are. Навистина сум среќна и изненадена што гледам толку многу луѓе на Пониква, а тоа покажува дека интересот за скијање е голем. Задоволна сум што Швајцарија придонесе за реконструкцијата на ски лифтот. Натпреварувањето денеска е на одлична локација, која ги собра луѓето на едно место да дојдат и да уживаат на Пониква. Градоначалникот Никол Чилиев истакна дека настанот Осоговски велеслалом покажа дека интересот за скијање на сите генерации е голем, а Пониква претставува вистинско уживање за сите натпреварувачи. Среќен сум што денеска овој настан првин се одржа и што заврши овака како што заврши, заврши среќно, без повреди, што е најважно, и секако уште еден доказ дека интересот за скијањето од целиот регион е огромен и, како што реков, една огромна обврска и задача за локалната самоуправа и за сите чинители во државата да ствара што е можно подобри услови за зимските спортови во целата држава. На настанот беа доделени благодарници на Скијачката федерација на Македонија, Агенцијата за млади и спорт, Територијалната противпожарна единица Кочани, Комуналното јавно претпријатие Водовод, концесионерот на ски лифтовите Еврокомерц и организаторите и помагачи на Осоговскиот велеслалом Зоран Јорданов, Станкица Атанасова, Мијалче Апостолов и Александар Шалески.